струјата прескапа, а дури од идната сезона може да се очекува поголемо производство и помала цена на струјата. Дали ќе има и замрзнување на цените? И Северна Македонија ќе донесе одлука за замрзнување на основните производи. Тука се говори дека најверојатно ќе биде лебот, брашното, млекото, зејтинот. Дали лидерот на ДУИ Ахмети игра двојна улога? Го штити лидерот на СДСМ и премиер во заминување Заев, но во исто време како потајно да посакува предвремени парламентарни избори? Па, ако господинот Ахмети би сакал тоа да го направи, во моментот кога најави оставка господинот Заев, ќе бараше предвремени парламентарни избори. Па не доаѓаат во предвид предвремени парламентарни избори. Корупција, хибриден режим, население кое старее. Ова се работи на, како се вели, на елементарно човечко достоинство и почитување на правото и моралот. Тука додавам елемент за морал, што е многу голем проблем. Нашиот Моџо напиша ваш роман. Сите го сваќаме времето како живееме, како да ќе живееме вечно, а нема. На болните им е потребна пост-ковид психичка и физичка рехабилитација. Целиот процес на опоравување иде постепено. Консумирајте со Трилинк, има за секого. Гледајте Трилинк вечерва 20 часот и 45 минути.